Граѓанско-демократската унија преку писмено соопштение ги праша СДСМ и ВМРО-ДПМН, до кога истокот ќе биде понижуван. Единствениот капитален објект што требаше да се гради во истокот и во Штип, брана на реката Отиња од потребните 3,2 милиони евра, доби подигрувачко финансирање од владата од само 200.000 евра. До кога Источна Македонија и Штип ќе бидат третирани вака понижувачки и игнорантски од власта. Најверниот и најлојален регион во државата со најголемата фискална и даночна дисциплина за овие 30 години, систринските партии ДПМН и СДСМ го направија најсиромашниот, најселениот и регионот со најлоша инфраструктура и никакви капитални инвестиции. Почитувани сограѓани, време е истокот да го крене својот глас и да им дигне црвен картон на оние кои 30 години го манипулираат и го користат само за избори. Стои во соопштението на ГДУ. На темата брана на Отиња денес со прес излегоа и од ВМРО ДПМН. Почитуван градоначалник, да постоеше надпрева за манипулација, вие сигурно ќе добиевте пекар за освоено прво место. Лагата за браната на река Отиња ја пласирате неколку пати годишно, најчесто пред избори. Меѓутоа, секогаш со различна содржина, па сами се заплеткувате во собствените лаги. Веќе сте откриени и прочитани како буквар. Јасно е дека владата нема да го финансира овој проект, преку кој градоначалникот цел мандат ја лаже јавноста. Брана на Отиња ќе направите тогаш кога ќе изградите жичара на Исорот, спортско-рекреативен центар во Сувитлакот, енергетско ефикасни фасади, гасификација на Штип или подлежно никогаш. А може би ниту тогаш. На ова со контраргументи и објаснување возврати министерот за транспорт и врски Горан Сугарески. И за министерството, и за градоначалникот, и за општината, и за граѓаните најбитно е да имаме законски исправна брана. Бидејќи во техничката документација која што се доставува до министерството за издавање на одобрение за градба, покрај другите услови потребно е да има и позитивно мислење од ИЗИС. Не станува збор дека некој украл некаков проект. Меѓутоа тераме комплетно законска процедура која што се разбира треба да заврши во интерес на граѓаните. Станува збор за некој проект кој што е 60-тина години наназад баран од граѓаните и затоа нормално треба изведбата да биде комплетно и во делот на статика и во сите делови апсолутно како што треба.